За Луна паркот, кој започна да се гради од минатиот градоначалник на ВМРО ДПМН Трајановски, отпочнати се градежни работи во вредност од 4 милиони евра. Тие пари се инвестиција на градот Скопје. Шилегов сето ова го стопираше и наместо да го дофинансира проектот, тој реши дека ќе бара јавен приватен партнер. Да не се стопираше проектот, до јуни годинава Скопје ќе имаше нов Луна паркот.